Јуни е блиску и јас сум уверена дека нема да го добиеме тој датум или пак повторно ќе добиеме формулации од типот на уште нешто да се исполни, да се реализира, за да може да добиеме почеток на преговорите. Далеку од тоа дека јас не сакам мојата и вашата земја, Македонија, да ги почне преговорите. Впрочем, 9 пати добивавме позитивен извештај и од Европскиот парламент, и од Европската комисија, само што Советот велеше дека не е дојдено времето за преговори. На дневен ред ќе дојде анализата на исполнетоста, односно неисполнетоста на критериумите за почеток на преговорите. Не е правда, господине Заев, кога овде, од Виница во еден ден, ќе заминат преку 400 луѓе надвор од Македонија, а Мира Дизел ќе ги окупира со половина семејство државните институции во Македонија. Не е правда, господине Заев, кога вашето семејство ужива во Бентли и Майбах, а луѓето во Кочани, луѓето во Виница, луѓето во Зрновци, луѓето во Берово, Делчево, Куманово и останатите градови во Македонија едвај крај со крај врзуваат од први до први.